Тајниот план на Тито, голема Југославија од Соча до Солун. Некои историчари сметаат дека Тито сакал уште поголема и помоќна Југославија, која не би била само регионална, туку и светска сила. Некои денеска со носталгија се сеќаваат на Југославија и сметаат дека тогаш се живеело безгрижно и посигурно, а други сметаат дека Југославија била вештачка творба која со сила неколку децении се обидувала да одржи во заедница неспојливи народи. Меѓутоа, кој знае каква би била судбината на Југославија во случај да бил остварен малку познатиот план на Јосип Броз Тито. Историчарката Сабрина Ремет за српскиот весник Блиц изјавила дека СФРЈ под Тито сакала да створи интегрална Југославија која би ги вклучувала пограничните подрачја околу Југославија, и тоа Грција, Тракија, Албанија, Бугарија и барем еден дел од австрискиот регион Корушка, како и целата италијанска провинција Фурланија, Јулиска крајина. Меѓу приврзаниците на југословенскиот иридентизам биле и монархистите и републиканците во времето пред да биде создадена Југославија, и тоа во 1918 година. Сабрина Ремет се повикува на изјавата на политичарот Светозар Прибичевиќ, дека Југославија би требало да се простира од Соча, река во Словенија, и Италија и до Солун. Можеби најчудно на оваа карта делува тоа што како дел од Југославија наведени се и Бугарија и Албанија. Сепак се наведува дека политичкото движење Звено во Бугарија ја поддржувало идејата за вклучување на Бугарија и Албанија во заедничката држава. По Втората светска војна, Тито објавил дека Југославија полага право на Трст и цела Каринција, вклучувајќи ја тука и австриската Корушка. Ја ослободивме Корушка, но меѓународните услови беа такви што моравме привремено да ја напуштиме. Корушка е наша и за неа ќе се бориме, порачал Тито. Освен тоа се појави интересна карта која проектира како би изгледала СФРЈ во случај да се оствареле плановите на Тито, и тоа во два случаи. Визијата на маршалот ја вклучувал Албанија и делови од Романија и Грција. Бледскиот договор помеѓу Тито и Димитров вклучувал интеграција на Бугарија во заедницата на југословенските земји.